Убава вака што не наместивте со грб кон собранието, зашто впрочем и нема кому таму да се обратиме веќе. Затоа ќе се обратиме на медиумите, на тука присутните и на Златниот Прометеј. Јас нема да зборувам за фактички ситуации на кршење човекови права и дискриминирање на млади, бидејќи тоа вие одлично го правите со нотирањето во вашиот извештај и тоа одлично го прави и Хелзинскиот комитет, па не би се повторувал во тој обсек. Повеќе ќе зборувам за перцепциите на младите, односно за тоа што младите мислат и како се чувствуваат во врска со кршењето на нивните права и во врска со начините на кои што се дискриминирани. И ќе кажам дека тоа кршење на човекови права и таа дискриминација директно води кон тоа младите да бидат денес цинични. Младите се информирани и знаат дека овде не ја бива и затоа ја напуштат Македонија. Цинични се по однос на себе и по однос на институциите, односно не веруваат веќе ни во себе како јадро, како заедница, но не веруваат ниту во некој друг дека може да им помогне. Јас би рекол, и тоа е се почест став на младите, дека побрзо ќе си заминат од државата отколку да земат партиска книжка за да се вработат во шупливата администрација. Младите денес се исклучени од одлучувањето. Средношколците немаат право на глас, односно нема канал, механизам преку кој средношколците може да го изразат своето мислење. Тоа значи дека во средните училишта, во ниеден орган на средните училишта не седи ни еден средношколец. Студентите имаат канал, тоа се студентските парламенти или познати студентски сојузи, меѓутоа тој канал е узурпиран од партиски контролирани студентски моќници кои што седат во фотели и не се грижат за правата на студентите. Додолку повеќе, конкретно Штипскиот и Битолскиот државен универзитет се уште ги принудува студентите принудно да плаќаат членарина во тие студентски парламенти и сојузи, што е противуставно, се коси со слободата на правото на слободно здружување во невладени организации. Дури 85 студентите одговорили на наше истражување дека не се запознаени со ниту еден правен акт кој промовира антидискриминација. Само тип 3% од студентите се запознаени со Законот за заштита и спречување на дискриминација, додека пак половина од студентите сметаат дека леглата во студентски дом се доделуваат преку партиски врски. Младите се исто така втурнати во насилство со што директно се кршат нивните права. Половина од средношколците од Скопје само понекогаш се чувствуваат безбедни во автобус, додека пак 20% од средношколците во Скопје никогаш не се чувствуваат безбедни во автобус. Половина од средношколците во Скопје сметаат дека во Македонија или во Скопје е лесно да се набави пиштол. Кршењето на правата оди и чекор понатаму со тоа што се загрозува и директно правото на нормални услови за живот. Студентите кои што плаќаат за легло во студентски дом добиваат услови обезбедени од државата при тоа, услови кои што значат мувла, кои што значат прозори од кои што струи ладен ветер, кои што значат фекалија и извори на загадување од санитарните чворови. Средношколците во Тетово учат во слични услови. Учат во услови обезбедени од државата, во кои што треба да пазат секој момент да не им падне кровот врз глава. Бевме сведоци пред неколку недели дека кровот падна покрај нивната глава. Конечно, сето ова ги доведува младите во атмосфера на страф и на молк. Ке кажете, младите молчат, и тоа е точно, онака како што молчат и возрастните, бидејќи се исплашени, притиснати, принудени, дури некогаш ако сакате и подкупени. Се плашат да не го изгубат леглото во студентски дом, се плашат нивните родители да не изгубат работата, средношколците се плашат да не им бидат намалени оценките или поведението, повозрастните млади се плашат да не го изгубат волонтерскиот статус во државна институција во која што работат за 3000 денари 8 часа, иако законот за волонтерство не дозволува волонтер да работи 8 часа. Конечно, она патетична декларативна фраза дека младите се еднината на оваа држава, ќе ја побијам и ќе кажам дека младите не се еднината на оваа држава, младите се сегашноста на оваа држава, бидејќи се тука, живеат со условите во оваа држава и се директен сведок на проблемите и на кршењето на човековите права. За жал, се почесто младите стануваат иднина на некои од другите држави. Џабир, уште еднаш честитки за Цивил за упорноста.
и повик до страната да ме поддържуват.